Во општина Виница во тек е изградбата на 12 улици за кои локалната самоуправа од сопствениот буџет издвои околу 11,7 милиони денари. Еден од приоритетите на општинската власт е реконструкција на асфалтниот слој на улицата Илинденска, која е дел од главниот влез во градот, како и на неколку други сообраќајници во централното градско подрачје. Изградба и асфалтирање на улици. Издвоивме средства од општинскиот буџет во висина од 11 милиони 700 илјади денари. Тоа е вкупната инвестиција за општина Виница. Во градот во должина од 1600 метри, додека во населените места во должина од 1200 метри. Заедно со изградбата на улиците во Виница, во тек се подготвителните работи за асфалтирање на сообраќајници во селата Лески, Блатец, Јакимово, Трстија и Градец со вкупна должина од 1200 метри. Според договорот што општината го има склучено со изведувачот на работите, комплетирањето на сите улици треба да заврши до средината на септември.